Отсутен сум од работа поради здравствени причини и воопшто не сум инволвиран во случајот со синот на Талат Џафери, Барлет Џафери. Членот на антикорупциската комисија Нури Бајрами, кој инаку е во семејна релација со собранискиот спикер, проговори за Алфа, откако просветниот инспекторат, сега во пензија Ѓорѓи Илиевски, објави за судир на интереси на Бајрами како причина што антикорупционерите одлучија да не продолжат со работата на предметот за синот на Џафери, за кој податоците говорат дека прво положил правосуден испит, а потоа дипломирал. Јас на 1.11.2022 година сум опериран во клиничкиот центар во Скопје и од тогаш сум оправдано отсутен од работа. Во овој случај нема ни непотизам, ни потреба од иземање од моја страна, бидејќи не сум бил присутен ни на колегиумот на кој се реферирало по предметот, ни на 78-та седница на ДКСК, која е одржана на 24.11.2022 година. Предметот, според утврдената методологија, по редот на презимињата на членовите на ДКСК, е распределен кај претседателката на комисијата и јас во ниедна фаза на постапката не сум имал пристап, што може да се докаже од писмените белешки од одржаните колегиуми и записниците од одржаните седници на ДКСК. Бајрами додава дека не е во состојба да се занимава со Илиевски за, како што рече, клеветењето, упатувајќи го подобро да се информира пред да стигматизира. Илиевски во изјава за Алфа рече дека Бајрами морал веднаш да се изземе од предметот поради судирот на интереси. Нури Бајрами е член на таа комисија, антикорупциска, кој што требало да биде иземен, бидејќи тој е бажа на Талат Џафери. Значи, тука имаме судир на интереси. И тука требало да го има во предвид, овај, Државната комисија за спречување на корупција, кој што секогаш тоа го констатира, но не го констатира во дадениот случај. И оттука морам да кажам дека е организирана оваа работа помеѓу, овај, Талат Џафери и Државната комисија за спречување на корупција. Целиот случај со Барлет Џафери почна кога антикорупционерите не можеа да проверат дали тој положил правосуден испит пред да се стекне со високо образование, бидејќи документите од Правда се исчезнати. Помладиот Џафери за завршени 3 години факултет се стекнал со степен на образование 7/1, уверение кое обично се добива за завршено 4-годишно високо образование, констатираа од антикорупциска, а за пропустите не добиле одговор ниту од Тетовскиот универзитет, ниту од Државниот просветен инспекторат. Барлет Џафери студиите ги завршил во јули 2015-та, а правосудниот испит 5 месеци претходно, што беше потврдено и од Правда, но документите, велат оттаму, се чувале само една година.